Значи, имаат две варијанти. Или ЦЕО му го имаат пуштено до вирусот на кинезите за да му врата за то 5G-то, или кинезите и мексиканците се имаат здружено против Трамп. Од кај сега мексиканците? И па корона ти теквит. Абе, Косте, ти ништо не разбираш од светска политика. Не те разбирам ни ја, да ти кажем право, ама газда претера со меркиве. Еве и за 1 мај ќе останеме без гости. Па подобро, барем нема да мора да работиме. Газда, ја од работа не се плашам, се плашам да не останам без плата. Тале, нема работа, нема плата. А што, демек имавме некои резервации? Па, не е премногу. Само организацијата на жени од Пловдив. Педесетина жени. 50 жени? Па добро, нормални ли се овие од влада, бе? Што им е, бе? Што не затвараат, бе? Корона, тука нема корона. Ние сме си гето. Нека не не затвараат, граници затвараат. Тоа ќе бе, газда. Еве, у Германија веќе ќе ги отвараат школите и ресторантите. Леле, Германија, требаше на Ула да и се јавам. Тишина. Ja, Cookie, bitte. Hallo. А, газда, Ула не знае дека имамо гостинка? Тале, официјално сме затворени. Ја знаеш Ула каква е, ќе мрчи, затоа. Муте. Гостинки мој да прибирате, а раки од ресторанот за стални гости немој тоа. Коронавирус, Доне. Гостинката ја затекна ситуацијата. Никој да не мрнал! Ова е Special Force акција. Никој да не мрнал! Инспекторе, ти си? Е, не, вујна ти Климентина Лапајковска во Нью Йорк. Јас су. Седите, не мрдајте. Сите овде вие све суспектни. Суспектни? Какви сме? Суспектни, Косто. Мислим дека тоа значи сумливи. Абе, Томче, ти си сумлив. Што си се наоблекол вака ко Настина тезки? Има индиции дека некој стран субјекат овде е заразен од неуве SARS-CoV-1 без 20. Каков субјекат? Женски субјекат, Косто. Та не една со долга црна коса, една. Доста бе. А затоа си ти вака ко од карневал исфрлен. А што мислиш ти, што носам јас скафандер, за си имат фешн вик во Ресен? Скафандер? Право да ти кажем, ја мислев космонаутски. Бегај, мамни се, бе, мамни се, бре, не диши во мене, те зема јас клоци в космос да те лансирам, бегај таму на место. Па не мем да не дишим, ќе умрем. Диши внатре во себе. Кај е субјектот, 30 годишен, згоден? Каде бре ти? Томче, јас со 30 годишна женска млада особа не сум имал контакти од Фолкфест Валандово 86-та. И затоа одам кај Бончо, имам договорено со Миле. Сакаш ти ратија да пиеш со Свети Петар, а не може тој. Заш треба доктори да те прегледа, треба да се направи епидемиолошко интервју. Интервју? За кој медиум? Ох, мој мајко, за Вашингтон Пост со доктори море интервју да видат кај си бил, што си бил, како си праел. Томче, подобро да загина од вирусот, отколку да умрам за ракија. Не може, дури не направи серолошки скрининг. Каков скрининг? Серолошки. О, изгледа ќе треба да одиме од Кенев. Арно што ме потсети да оде и ја по Кенев, заш нема да ме издржи без чикава до кај Бончо. Ајде, мука таму. Ала, рецепција, дали ќе може еден шлак со јагоди за у соба? Како тоа не може? Нема што? Ке Там беше суспектниот субјекат? А, не, не, никој, еден другар. Другар? Ти, бе, со другариве за јагоди правиш муавет. Од кладилница ме бара да се кладиме. Ајде, не мафтај ме мене, каква кладилница, сад е белоруска лига игра, де кладилница. Е, па, Динамо Минск двојка. Море, сега е важно да се кажит вистината. Ова имала швалер, таљанец, позитивен. Нема шанси да е попозитивен од мене кога сум во форма. Ох, мој мајко, колку е глуп. Во ваква ситуација треба да си негативен, море, Косто, јасно? О, гостинката си замина вчера, да. Мене најде да ме мамиш, море, Косто. Мене, тој истиов ова италијанец, му има направено епидемиолошко интервју. И во истиот тој кластер има наведено дека госпојцава со иницијали Н.Н. е сместена во ПП, поточно пансион Преспав. И истата таа е јавена пред полојна сат да кажи дека е овде и да дојда за да изврша имобилизација. О, таа гостинка, тука е, да. Абе, имавте контакт? А, маче, ужас. Оној мојон си отиде у Италија кај жена му и ми остави некое евро и шо ми требаше да ја послушам онаа Маја, имало страшно добар пилинг и масажа на стапала у хотел Нова Европа у Преспа. Мацика, тоа ти кажувам, хотел Европа уопште не работи, све е локдаун. Едвај успеав да најдам едно мало мотелче тука шо работи. Немале пилинг, ама као имале некои масажи и дојде еден брко у соба да ме масира, коските ми ги искрши, цел грб ми е модрици ко камионџија некој. Мислам, мачка, можеш да замислиш масер да ти се пушта? Која непрофесионалност, човече? Ти одговараш со да и со не, Косто. Затоа што ова е епидемиолошки разговор, да не реча интервју. Не можеш, море, Косто, да си имал малу или многу. Разбираш? Ја масирав. Ама само грбот, малу. И ти ја масираше, бе, бапер? Не, не, ја му га држев пешкичето и зетинот на Коста. Каков зетин, бре? Па, брилијант. Немавме тие егзотерични масла, па брилијант користевме. Оф, мори мајко, со масло за јадење имаш мачкано, бре. Ти знаеш во мирнодопски услови каква казна се влепи за ова, бре, Косто? Цела Европа е, бре, shut it down. Ама ми овдека немамо коронавирус. Така како што не знаете да се грижите за себе, цела Ломбардија ќе ја свлечкате овде. Ама, инспекторе. Ама нема, море, Косто, што? Ама, знаеш ти овој вирусов колку е опасен, вака треба да се држи дистанца метро и пол, ко кенгур скака. Стој, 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 ти, ти! Ој да ти мрдна, што е, бре, ако глушти се од сите дупки излагате? Дончо кај? Па, побегол е ту преку терасата. Рекол ми е да имамо корона у Преспа. Знао сам. Ја већ данима имам симптоми. Чекај да ти измерам. Али, ти шишмици од 23 степени, кажи тоа. Па приђите ближе, господине инспекторе, па не може да измери температуру с те дистанци. Са да приђем ближе, бре, да ме заразиш после од држава ќе те нема. Застани. Увош имаш нацртано та точката на челото да може убо да те центрира. Убав е овај, 36 со 5. Добар си, Марио, оди во кујна, прави ручек. Не, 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 никако. Тој може да биде асимптоматопејски случај, Косто. Какав? О, бев симптоми. Толку све, бре, глупи, аналфабети едни, бре, гледајте малу телевизија, пратите пресој. Магента Плюс ако имате, леле, онај лајв стриминг, како лизгат, ко подмачка. Сега тебе ќе ти измерам, бе. Па ми е суспектна. Она. Што да му кажем? Кажи да сед в соба, нигде да не мрдат и ќе пуштиме екипа обучена да ја згрижи. Повелете? Здрава, пак јас. Ако може да ми викнете една кола до некој фризерски салон у Ресен, да веро, ќе пратите некој да се погрижи за мене у соба, ќе бело. Пријатно сум изненадена. Само ве молам, пратете некој со повешти раце од господинот Масеро Брк. Ево, бре, ваперов е 36 со 5, мајката. Да не ми е баш дарена здравствена организација, апаратчо. Репетирај го, инспекторе, тоест ресетирај го. Доста бе. Ево, убав су 36 со 4, За 0,1 супоздрав од вас, бре, клено едни. А сеа, Косто, кај те да провериме епидемиолошки индикации, што се вели, фебрилната состојба е најдобар доказ. Ју, господине инспекторе, как сте упућен, мислим, терминолошки. Што зборуваш ти, море, ја нема прес пропуштено од Вилипче, да, бе. Тоа ми е мене работа. Стој така. Не мрдај. Да, нема, рацете на тило да ги клаеш, легни долу на земја. Субјектов е контаминиран. Растојание држте. Те зовемо хитно брзата помош. Абе, каква брза помош? Вие овде имате жариште направено, не сме само суспектни. Ало, нана, те долазам. Не плачи вие. Не чвичи, вапер, не чвичи. Сега во овие моменти не треба да се крива паника, ода да зема наракници и маски, а ти остани тука. Короно една преспанска. Servizio di segreteria telefonica. Risponde la segreteria telefonica di Giancarlo Giannini. Dopo il segnale acustico registri il suo messaggio. Grazie. Buona giornata. Ciao amore. So che stai con la tua moglie amata. Richiamami quando puoi. Mi manchi. Заслади го секој момент и уживај во светот на чоколадните школки Атлантис, создадени да го направат секој миг посебен. Витаминка. Да се биде надвор е забавно, дава енергија и нечистоти, но сѐ е во ред. Сигурен сум дека ќе се справиме со тоа. Нов Виледа Турбо. Микрофибер влакната ја отстрануваат нечистотијата од сите подови. Со неверојатното турбо вртење, водата и нечистотиите паѓаат право во кофата. Завршивме прилично добра работа. Новиот Виледа Турбо. Сите сакаат турбо чистење. Овие денови најважно е да останеме поврзани од дома. Со активирање на опцијата „Остани дома“ преку Телеком МК апликацијата, добивате 15 гигабајти мобилен интернет, електронска сметка и дополнителни придобивки по ваш избор. Секој месец, без дополнителен надомест. Останете поврзани од вашиот дом и добијте повеќе. Користете ја технологијата за добро. Од овој момент Преспа ќе се карантинизира. Сите затекнати овде што се ќе остане во самоизолација, сѐ додека не се извршат, држи бре ти, два теста на кои ќе бидите негативни, дали су ја јасен. Кај си ти бре? На. Господине инспекторе, ко Буда вас се молим. А одведите све заражени у болници да се барем ми остали спасимо. А можем ја да одим у тето? Кај ќе одиш, море, во Тетово, овде жариште све направиле, уште болештина да ми шириш, мене низ државава, седи тука. Али имаме двоје заболели. Ама ако се асимптоматопејски случаи, поточно лесни случаи, тогаш може да остане на домашно лековање. Ајме, мајчице. Абе, ништо не ми е. Цело сабајле бев на плажа, имам сунчаница. Аха, ништо. Јел си ти чуо дека Цурица има коронавирусот, а ти си јој со зајтино масирал грб? Тоа тестоите ќе си покажат. Дајте веќе едном нека им урадете тестове. Ја не сум многу по тестови, ама еве ја ќе направам еден тест и да идам за џепчиште, па мајка ми ме чека. Така ја ти мислиш, добре, плюкни, залепи. Кој ќе стигне во пикот оваа болештијава, тогај ќе нема тестови. Седи тука. Докториве ќе кажат све што треба. Ајде веќе едном пожовите те, доктор. Обуди, нема да ги викнам. Ало? Ало? Томче е од инспекција. Сака да пријава еден случај, поточно два случаи што се суспектни, од кои едниот е во фебрална состојба, а имат епидемиолошки индикации без наод на дишни патишта, што се викат не кашлят суво. Во тој контекст, примарниот контакт признава дека имал контакт со другиот примарен контакт, женска особа на 30 години, со дечко таљанец Джанкарло Џанини, кој денес во Милано е најден позитивен. Другиве се еден, два, три, ќе останет овде во самоизолација и ќе бидат надгледувани од стручно лице, тоест ја. Што? Не е здравствен дом. Па кој е ми? Нискоградба Битоља. Оф, тешко мене со ова најлонишчево, не може да се заврне. Јас да ти свртам. Бе, бе, ми се ти! Ја сега излеза надвор, со себе под да зема тро ваздух и ја те заврта таму телефон. И место амбулантско, не терајте ме да вика полициско возило, ти остани тука, седите сите. Инспекторе, а докле ќе ме остати овде? До Петровден, Марио, стеј тука. Ево, стање, опет ми се погоршава. Мислим да ми се температурата опет повисила. Марио, јас имам овде температура, а не ти. Ма немој. А тоа што смо јутро обједовали скупа? Ево, талат нек ми додирне чело. А, не, ја не додирнуем ништо. Мене уште ми се мраз руките од страв. Чекам да дојде Елена па да идам за џепчиште. Тачно! Јела, мора му ја јавити да не долази уопште, да се барона спаси. Абе, како да не долази, за еден сат му почнува смената? Е, късметот, со талат во самоизолација наместо со Јелена. Марија, донеси една чаша вода, суво ми е грлото. Колкава рече дека е смртноста? За тие што ќе умрат 100%, а за тие што ќе оздрават 0%. Ма уопште не е мала, 3,7. Ај, ај, ај. Ама газда, гледај на добрата страна. Тоа значи дека оздравуваат 96 кома нешто. А најзагроженија се старија особи. Добро што Миле не е тука. А где га се Миле? Изгледа заглавил кај Бончо со Дончо. Благо njega. Eto, kašljem. Mislim da sad već imam sve simptome. А ја мислим дека ти си ипохондрик. Moram javiti Jeleni. Ја на ула. Ја ќе га известим газда Ноел. Еве, брат, сега станувам. Иначе вчера бев на корона журка у Сирхан, брат, еј, цело Скопје тука, значи цело. Јао, јело, црна јело. Ljudi umiru naokolo, a tebi je do žurkata. Марија, луѓе умираат и од други причини. Не мора сега ние младиве живот да прекинеме ради тоа. Косталин, Deutschland, große Katastrophe. Многу болни има. Сите летови откажани. Аба ја копала и нашла хуманитарен лет за Македонија. И сега дојде Македонија. А, не, никако ула. Не, не. Was? Warum, Костадин? Бабо, зоти Наир, po na u kapi kjo pandemia Prespa? Po nuk është vetëm Prespa, po është gjithë botën. Javljam ti se, upozori te da uopšte ne dolaziš ovdje. Pa Prespav je u karantenu, kužiš. Budi sretna da si kod kuće. Како warum, ула? Здравството во Дојчланд е многу добро. Gut. Овде е лошо, ула, не си била во здравствен дом во Ресен. Ужас, ула, ужас, немој да доаѓаш. Micko, imamo zaraženu osobu tu u Prespavu. Izgleda da je ona zarazila Kostu, a Kosta po svemu sudeći mene. Инспектор Томе не стави во самоизолација, во карантин, имаме болна гостинка. Was? Гостинка? Болна? Ама ти го, Костадин, ти здрав, ти немал контакт со гостинка, ја? Ја, ја. Was ja? Имал oder немал? Ула, ула, не те слушам, ула, ула. Дај бе, не ми обостој, човече, кој е болен, нек се лечи. И кажи им таму уште недела време не доаѓам и онака ќе ми кратат отплата. Нека пројдат празнициве, па се глеаме. Jelo, Ма нису празниците, карантинот је. Ги кина еден мисафирец мот, еден што дуднам шедин 9 дит карантин. А боно не чекај Тетов. Тетов ka pandemi be, çka flet? Prit, prit vetëm pak. Prit pak. Ама со ти наим. Ало. Ало. Gde ste, ve braća Makedonci? Šta ste se uprpali? Došao virus i odmah ste napunili gaće. Ali bez brige. Evo, baš sad sam u pregovore u nabavke za respiratore iz Nemačke. A plus i brzi testovi iz Kina. A imamo i 3 miliona narukvice od Brazil. Ние овде умираме, а тој бизнис тера. Абе, Коста, mora neko da radi, nećemo svi valjda da kukamo. A jel postoji neki lijek? Ja bih odmah bio dobrovoljac da se na mene proba. Ne, još nije, ali čim bude, Naim će da ga nabavi prv. Да, газда Коста мало има температура, а и поткашљуе. Kosta, nemoj da se brineš, ako ti se nešto desi, ja ću da se brinem za Ula. Neću da je puštim nemuženu. Е, за инат нема да умрам. Što ti je, be, šta se uzbuđuješ? Ja sam rekao da, ne daj Bože, ako se desi. Nemoj tako. Да, ама ако те затекне инспекторот, ќе останеш тука со нас во карантин. Kakav karantin, be, šta pričaš? Moje zdravlje nije bitnije nego zdravlje nacije. Ништо да ви кажам, од амбулантни возила фрштет на сите страни. Рекоа за 2-3 дена можда ќе дојдат тестоите, за 5-6 дена, а резултатите, ха, она. Ајде, ние сега што се... Добре. Некој да помине овде? Ајде да видиме сега што треба да се испазари за карантин. Средствата за хигиената. Така, тоалетна хартија, 500 рулни. Аман бе, инспекторе, ова е вирус на плуќа, не стомачен. Поубо е да имат, отколку да снемаш. Што после да ви носа ја секој ден по една рулна? Ево, ќе земеме на пакета млеко, кафе, шеќер, сол и 200 кила брашно. Ma kaj će nam 200 kila? Pa nije Treći svjetski rat. Ќе се најд, Марио, ќе се најд. И ова е на големо, поевтино е, сфаќаш? Друго нешто? Улје за голф. Пиши 200 кила, дека на големо поевтино. Да сакаш да ти купа алумински раткапњов да и цркаљаш до крај карантинов, ва периде. Ајде, ја мора сега да одам, да испазара, вие седите овде, заш мој да снима, вака. Oprostite, molim vas, inspektore, jel mi možete još jednom izmeriti temperaturu? Ne osjećam se baš. Како си, бе, и ти, Марија, веќе ми прегориш батерииве, ба, белата. Jel čujete kak mi sviri pluća? Оф, мајко моја, тебе ушите ти свират од прома, бре, шишмиши. Инспекторе, на гостинката нема да и ги прегледаме градите? Можам и јас, ако вие морате да пазарите. Ти, Косто, како потенционален заразен, и таа како потенционална заразена, може само да појдеш да ја обавестиш да се соба, и толку. Одма. А може да бидеме во иста соба, за да не заразиме две соби? А, не, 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 немат мешање, Косто. Уште не се знае кој е заразен, кој не е заразен. Како вела ја стручно, вирозноста може единствено да се утврди преку бриз. Јас ќе иземам бриз. Корона! Си е корона? Абе, седи тука да би се откорнал, да би се мавнал, седи тука. Види го како е направен. На, сам прво да се измериш, на, сам измери се, а? Ве не се чита убаво. Расипано ти е. Што направи, бе? Ливот пиштолче го излигај. Поубо чарно било некој оџак да го имам. Мамната, отколку тебе да ти го дај, бре, ливот, иште едно. Ама повеќе од 3 промила нема шанси да има. Ајде, да ви кажам нешто за то вирусот. Што откри? Ванземаљци ни го пратиле? Не, не, не се ванземаљци, не е кај нив. A gdje je? Кај Миле. Како кај Миле? Ама немој така, Миле е ризична категорија. Го однеле во Битола во болница. Леле, го изгубивме бате. Бог да го прости, добар човек беше, добар човек. Доста бе! Јас болен, бате болен, сите отидовме кај тате. Абе, будали едни, бре, што плаквите, море, жив човек, вие, будали се, море, Миле е карпа од човек, тој редовно се вакцинира, гајле, море. Ес. Заслади го секој момент и уживај во светот на чоколадните школки Атлантис, создадени да го направат секој миг посебен. Витаминка. Ако се смрзнеш, тргни напред жестоко. На секој удар возврати ти појако. Кога се оди ко дно, тогаш тргни спротивно. Кажи гласно тоа што го чувствуваш. Можам! На страната на оние кои не се плашат да го остварат својот сон. Стопанска банка, на ваша страна. Овие денови најважно е да останеме поврзани од дома. Со активирање на опцијата „Остани дома“ преку Телеком МК апликацијата, добивате 15 гигабајти мобилен интернет, електронска сметка и дополнителни придобивки по ваш избор. Секој месец, без дополнителен надомест. Останете поврзани од вашиот дом и добијте повеќе. Користете ја технологијата за добро. Мацика, фризер нарачав, не масер. Не се плаши. Не сум. Значи не сум. И да сум, значи сум од тебе. Сфаќаш? Сакам да кажам, ти си нулта, тоест Джанкарло од Италија е нулта, ама сега јас и ти во случајот сме суспектни. Ама немој да се плашиш, немаме коморбилитети. Шо зборуваш, бе, ти? И шо го мешаш Джанкарло у ова? Он е у Италија. Па баш заради тоа, он е таму, ти си тука, сама. Знам низ што проаѓаш, тешко ти е, и јас сум овде да ти се најдам. Откачи ми се, бе, манијако еден. Ама чекај, треба само да те пипнам да видам дали гориш. Какво пипкање, бе, перверзњак еден! Ама да ти ги проверам градите и да ти земам бриска. Манијак! Добро, ама нема излегување од соба, така да знаеш. Ќе ти викнам полиција! Ние викнавме брза помош. Ми се закануваш? Не. Шефе, реци драгичка. Зашто? Бато е во болница, она кокошка ме зарази и уште ми се дере. А е, па ако си нудел вештачко дишење како природен вентилатор, може и дошле малу пребрзо. Се јави ти во Битола? Га тражев, недостапен. Ма имаћемо брзи резултат сви, и ми и она. Нај им обезбеџуел донацију за брзе тестове преку крв. За пола саат сви имате резултате. Јао, конечно ћу сазнат кај ме притишће. Ето ту, у грудима. И све то само за 200 евра по тест. Па нели е донација? Па јесте донација, јел треба те трошкови да се плату, јел треба то да допутува до овамо, тие лаборанти да се плату. И провизија за тебе? А, не. Од тие 200 евра не верувам ни 150 да се за него. Добро, добро, ајде сада сви по своим собама, треба да нађем неко лице шта е одговорно за ово. Ајде и сви ћете да будете тестирани. Ало. Тука си, бе, внуче. Значи, ти што си вели за овие тестовиве, немаш сертификатот СЗВ. Ја не можа да ги пушта овде кај мене на територија. Какве везе сад има ова СЗО, МЗО, кад се зна кој е главни у Ресен? Абе, вистина е, што е право, право е, ја да ти кажам, ама зна некој пат да ускоча во санитарна, во здравствена, дефицитарни кадри, не велем. Во реду. Имаш 40 евра по тест. Кад сазнају за тестове, сви ќе да увалу. Кој е будала да чека три дана за резултате? Ко? 50 евра да заокружиме. Добро, кад е здравје у питање, у реду, 50 евра. За сестра што правиме? Каква сестра? Сестра, бре, море, медицинска, крв што вадит. Абе, немој сад да трошимо сав новац за тривијални трошкови, немој да потрошимо тоа. У ствари, ти са тих твоих 50 евра ради шта хочеш, набави и сестру. Нема проблем. Убо, убо велиш, не е убо да се троши дефицитарен медицински кадар. Абе, Бе, давај ми плюкани евра. Резултати од серумски IgM рапид тест. Прво осомниченото лице, женска особа Н.Н., со дечко Џ.Џ. од Милано, вирусот веќе го имат прележано, при што се стекнала со имунитет. Останует карантинизирана до втор негативен тест и тоа на трошок на државата. Лицето Талјат Зибери по мајка и Мери позитивен. Ама вака, ко лик, ко човек, што се вели. Али не фрле го маскиштето? Иначе негативен на коронавирус. Лицето Марио, ја никој пат ништо позитивно нема видено во тебе, Марио, да ти кажам, на тестот си негативен. Ох, хвала Буди. Што бре, хвала Буди, не пала муди, хвала Томи, 200 евра да спремиш овде. Лицето Коста Бузалески, кај него се забележани сите симптоми на вирусот. Но вирус не е забележан. Негативен си. Јес! Јес! Така. Знаев, знаев. А бате? Што бате, бре? Не сум ја битолчанец, ти лича на битолчанец. Спасе та, доктор Спасе го знае од Подмачани, ќе го среди таму, ич без гајле. Ај сега вака, да знаеме сиве дека сме здрави, незаразени, да се гушниме едно сите и да ви наплата, што се вели, за здравствената услуга. Инспекторе, вие се тестиравте? Добро, да се тестира ја. Ја да се тестирам, ама здрав сум ко дрин. Нека, нека, прво се ви тестирајте, па онда ћемо се грлит. Сестро, спремна си? Драги браќа, мили снашки и останати, како што гледате, Чичо Миле заглави со короната. Не бев добар ич, сега сум подобар. Спасив, не заглавив на интензивно, ама има некои што заглавија. Затоа чувајте се, избегнувајте многу, многу дружење овие денови, социјални контакти. Мислам, сега можете преку тие вашите, што би рекол инспектор Томе, пентаграми да комуницирате. Седете дома, за утре пак да можеме да си излеземе надвор. Ај, што добро сум го кажал ова, сестро, а? Ја, ела, ела, приближи се малце, ме видам. Чувајте се, деца! Утре, заутре, Чичо Миле ќе го пуштат на домашно лекување и се гледаме. Аривидерчи за Македонија!